Драги браќи, сестри, македонци од Егејски дел на Македонија и децата бегалци, ве повикаваме во недела во 12 часот во парк Шена Борец, кај споменикот на децата бегалци. Имаме еден мал протест, бидејќи за решување на споменикот на децата бегалци, кој се иструша многу големи делови. Значи, јасимна плочата која се пришуваше на децата бегалци, што значи овој споменик, и од символот на децата бегалци, пише копнеш на татковината и тоа изруши, значи символот на децата бега сам знакот и тоа изруши. Јас би рекол едно, дека овој споменик што е направен за децата, ветераните деца македонци од Егелин Македонија, да дојде сите македонци, без разлика кој од каде и македонци од овдека, да протестираме за овој споменик што е сега рушен. А зошто е рушен не знаеме. Све што е македонско се руши, гледаме ова влада, све руши што е македонско. Ја не знам зошто руши. Што се каже со тоа на грците, дека македонците не постојат.